Годинешната 24-та меѓународна манифестација Денови на Кочанскиот Орис се карактеризира со музички, поетски, ликовни содржини, промоција на книга за Оризот и избор на жетварска убавица за 2015 година. На денешната пресконференција градоначалникот Ратко Димитровски истакна. Главните активности се сведени во последните неколку дена. Во четвртокот на 1 октомври имаме избор на жетварска убавица и доваѓање на сите гости. Очекуваме гости од земјата и повеќе гости од странство, од збратимените градови. Гостите ни се овде во четврток, во петок, во сабота, за да финишираме во неделата на 4 октомври со традиционалното зажнејување, овој пат во село Прибачево. Оваа пракса за ротирање на домакините во општината Кочани е корисна од аспект на тоа што ги мотивираме граѓаните на тие населени места, на тие местни заедници да се вклучат. И оваа година исто така се вклучи местното население од Прибачево, заради тоа и тие имаат свои бенефити, направивме некои градежни зафати, направивме некои подобрувања во самото населено место Прибачево и заеднички ги подобривме условите за организација на оваа манифестација. Запрошан за реакцијата на кафанџиите од трговскиот центар, каде што ќе се одржи оризовата Бела ноќ, Димитровски истакна. Во делот на подготовките, Обштината Кочани е спремна да ги реализира активностите комплетно од собствениот буџет и ние бараме не само од угостителите, туку и од сите чинители, стопанственици во Обштината Кочани, да се вклучат во оваа манифестација. Оваа постапка трае повеќе од месец дена. Сум задоволен од одзивот на компаниите кои што се вклучија. За жал, се створи една фама и нашите стопанственици, нашите, како да ги речем, угостители од Централното градско подрачје, поедини од нив имаат одбивност спрема оваа акција. Меѓутоа, јас како градоначелник, односно ние како општина, оваа манифестација ќе ја организираме, без обзир дали се тие вклучиле или не се вклучиле. Ние манифестацијата ја организираме за сите граѓани на општина Кочани и за гостите кои што доаѓаат во општина Кочани. Инаку програмата на годинишниве 24-ти денови на Кочанскиот Орис, кои ќе траат од 18 септември до 4 октомври, пред присутните новинари ја образложи Аника Илиевска Георгиева од Организационниот одбор на манифестацијата. Сите ударни манифестации кои што се проследени и очекуваме да бидат посетени секако од нашите гости. Значи, од 1 до 4 почнуваме на 1 октомври со Оризовата Бела ноќ. На 2 октомври имаме Оризовата Бела вечер, каде што настапува Елена Ристевска, настан кој што ќе се одржи во Трговскиот центар. Финишираме во Прибачево со Оризовата жетва, ме изборот на земјоделец, кој што е исто така еден битен сегмент од целата манифестација. Тука, после во обичаените обичаи, следува секако културно-уметничката програма на која што ќе настапат гостите. Инаку буџетот на годинешната манифестација изнесува 1 милион денари со учество на стопанственици и компанији од Кочани.